Кинезите ја менуваат стратегијата. Тамошните власти им сервираа поостри насоки на производителите за да ја ублажат жестоката конкуренција во автомобилскиот сектор која доведе до ценовна војна. Тие сметаат дека со тоа се загрозени трговците и добавувачите, а создадените губитоци не може да се покријат со извозот кој во голема мерка е ограничен. Една од активностите кои ги најавија е дека ќе бидат превземени корективни мерки доколку се утврди дека некоја компанија продава возила по цени пониски од трошоците за производството, реметејќи ја на тој начин рамноправната пазарна конкурентност. Властите се убедени дека автомобилскиот сектор како стратешка гранка на кинеската индустрија игра клучна улога за одржување на стабилниот раст на економијата на земјата, заради што со големо внимание ги следат настаните на пазарот. Затоа и во минатото спроведоа неколку програми за засилување на неговиот потенцијал широко градо, користејќи субвенции и за купувачите и за автокомпаниите. Но беше забележано дека за да ги оправдаат примените средства, некои произведуваа повеќе возила отколку што можат да продадат, што неминовно доведе до кратење на нивните цени, во просек за 20-ина одсто во последните две години.